Веруваме дека со нашето делување забрзо ќе ги промениме сфаќањето на луѓето кај нас за симнување на предрасудите со името во вашата држава. Ние немаме предрасуди и нашата иницијатива е насочена кон признавање на Република Македонија под уставно име, рекоа денеска во Битола грчките представници на организацијата антинационалистичка антимилитаристичка иницијатива со седиште во Атина. На денешната средба со представниците на егејските здруженија од Македонија, грчките радикални демократи потврдија дека отвора широка кампања во Грција за укинување на расистичките закони со кои им е оневозможено на македонците од Егејска Македонија влез во Грција и враќање на нивните имоти. Авте не мја парадек, дека е на неприхатливо расистичко однесување на официјалната грчка политика. Тоа е всушност еден криминал кој што се врши и се практикува врз нив, а тие ја го дадоа својот придонес за ослободувањето на Демократска република Грција. Ова средба во Битола представниците на егејските здруженија оценија како голема поддршка во остварувањето на нивните права. Овој разговор што го обавуваме со пријателите од Атина ќе придонесе грчкиот парламент да ги укине законите и ние час поскоро да се вратиме во своите родни места и да располагаме со нашите имоти. За вчерашните грчки реакции во Соединетите Американски држави дека во Битола и Крушево се елиминирани малцинските права на грчките власти, представниците на иницијатива рекоа дека сите влади се чувствителни на своите малцинства, а грчката го негира македонското малцинство во Грција, кое треба да биде мост за добрососедство на двете држави.